Пандевци забележаа значајна победа во трката за висок пласман во годинашниот фудбалски шампионат на Македонија. На гостувањето во Тетово, тимот на Академија Пандев го надигра шампионот Шкендија и со голот на Марио Крстевски славеа победа, при што освоија драгоцени нови три бода на своето конто. Шампионот се обидуваше да извлече поволен резултат пред своја публика, но избраниците на Југослав Тренчовски не дозволиле израмнување и резултатски пресврт. Со оваа девета победа, Академијата на Горан Пандев има вкупно 29 бода и се на третата позиција, веднаш зад Шкендија и Вардар, со кои во недела ќе го играат дербито од последното есенско коло. За разлика од Пандевци, струмичките сино-бели одиграа доста слабо во дуелот со Работнички од Скопје, кој ги однесе трите бода од стадионот Младост. Гостите уште во третата минута ја најавија победата кога Херера ја затресе мрежата на Вугринец. Беласица се обиде преку Дробаров, но не донесе израмнување, пошто следуваше казната. Филип Петковски во 39-тата зголеми на 2:0. Конечните 2:1 ги постави домашниот Вослјанин, кој во судиското на дополнување постигна гол за струмичките сино-бели. Со овој пораз Беласица останува на предпоследната позиција со вкупно 17 бода. Следното коло е во недела. Беласица му гостува на Шкупи, а Академија Пандев во Турново го пречекува тимот на Вардар, што ќе биде и дерби на 18-тото, последно есенско коло од Првата фудбалска лига на Македонија.